Добро, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, дозволете денеска да дадеме информација по повод пуштење на еден многу значаен, би рекол драгоцен проект за граѓаните од село Банско, едно од поголемите населени места во нашата општина Струмица. Се работи за реконструкција на зафатна градба на река Воденечница и изведба на новата ложница за водоснабдителниот систем на село Банско. Со овој зафат имаме целосно заокружен процес на водоснабдување со квалитетна, здрава и бистра вода за пиење за граѓаните од село Банско. Вредноста на оваа инвестиција на која што стоиме е 3 731 768 денари. Се работи за зафатнина на таложницата од 120 метри кубни. Количината на вода во протокот е 25 литра во секунда. Значи, денеска пуштаме бетонската ложница со монтирана хидромеханичка опрема и поврзување на новата таложница со постоечкиот цевовод према филтрите на водоснабдителниот систем во Банско. Постоечката таложница немаше доволен капацитет за да ги задоволи потребите на квалитетната количини на вода и затоа неопходно беше да се изгради нова таложница која има доволен капацитет да врши квалитетно таложење на водата од река Воденичница. Со изградбата на оваа таложница ќе доаѓа почиста вода на самите филтри и со тоа ќе се подобри работата на филтрите. Ќе се овозможи поквалитетно филтрирање и ќе се обезбеди повеќе количини на вода заради намалената потрошувачка на чиста вода за перење на самите филтри. Досега, при поројни дождови и голема потрошувачка на вода во село Банско, скоро секогаш имаше проблеми. Како со квалитетот на водата, така и со недостатокот на доволни количини на вода за потребите на граѓаните од село Банско. Со изградба на оваа таложница и со реконструкцијата на зафатот на вода на река Воденичница, очекуваме дека за многу долг период е решен проблемот со водоснабдување на село Банско.